takim shumë të rëndësishëm në situatë shumë të rëndësishëm. Mnogu značajna sredba, po mnogu značajni vremenja za procesite, za mirot ne samo vo Republika Makedonija, toku vo celiot region na Западен Балкан. Го охрабрив господинот Нимец во неговата мисија. Мировна мисија, која што се однесува на еднината на нашата земја. Исто така, истакнав неколку од моите мислења, нашите, но и на албанците, во однос на идеите. Ние му даваме целосна поддршка на господинот Нивец во оваа многу значајна мисија што има и се надеваме дека што е можно поскоро ова прашање да земе епилог. Затоа што има големо влијание за нашата иднина, но и за мирот, стабилноста и сигурноста. Така да ќе бидеме постојано во поддршка на овој процес и очекување што е можно поскоро решение, компромис кој што би бил прифатлив за двете страни, и за нашата, и за грчката страна. Разговаравте ли околу предлозите на Нимци? Кој е вашето мислење? Мислам дека нема да му служи на процесот, ако навлегуваме во детали.